Државата да посредува меѓу банките и земјоделците кои земеле кредити за нова земјоделска механизација, поради слабите приноси годинава кај житните култури, тие нема да бидат во можност да ги плаќаат како досега, сметаат од Асоциацијата на земјоделци, затоа ќе бараат една година земјоделците да бидат ослободени од плаќањето на ратите и каматите. И да не обратува ситуацијата, дека сите земјоделци што имаат купена механизација, што секој пат до сега, барем како има ние информација, редовно ги плаќаат своите обврски. Оваа година нема да можат, не да не сакат, него нема да можат затоа што нема никакви приходи и затоа долговите за купената механизација да се репрограмираат, да бидат ослободени година дена од плаќање на рати и камати. Државата да ја надомисти разликата во откупната цена што ја нудат мелничарите и она што ја бараат жетварите, ќе бараат од ова земјоделско здружение. Според нив, надлежните само ќе треба да ја утврдат висината на надоместокот во зависност од проценката на експерти од оваа област. Разликата меѓу цената што ќе ни ја понудат млинарите и нашата понудена цена од 12 денара треба да ја надокнаде државата, владата. А колку ќе биде таа цена, треба да се утврди. Ние не сакаме да тоа паушални износи да кажуваме. Има се стручни лица, што може тоа експерти за производство, за промет, млинарска индустрија, се да каже колку ќе биде таа разлика. Од Асоциацијата на земјоделци очекуваат дека ќе се постигне договор околу откупната цена на пченицата од оваа житва. И покрај намалените приноси кои според нивна проценка во источниот дел на земјава ќе се движат до 2 тони од хектар, очекуваат дека ќе се реши и проблемот со увозот на ефтино српско брашно. Од Асоциацијата на земјоделци побараа да се прогласи елементарна непогода за житариците, а земјоделците да бидат обештетени со 30.000 денари по хектар.